Republika Makedonija Kiroglivorov po povod eskalacijata na sudiritelu Bosne i Hercegovina dade specijalna izjava za makedonskata televizija i za Jutel. Makedonskata javnost denovive je silno potresena od dramatični od razvojina na stanite u Bosni i Hercegovini. Za žal i pokraj intenzivnite napori na državnoto rakovodstvo na Bosna i Hercegovina, на Европската заедница и Организацијата на Обединетите нации за сочувување на мирот и интегритетот на Босна и Херцеговина, а особено фактот што Босна и Херцеговина доби меѓународно признавање како независна држава, таму започна права војна. Тоа може да биде најтрагичната и најбесмислена војна. За неа нема никакво рационално, нити политичко оправдување. Впрочем, како и за секоја друга меѓуетничка војна, како и за секоја друга ситуација во која наместо разумот владеат ирационални страсти, насилие и оружје. Војната во Босна и Херцеговина веднаш треба се спречи. Решенијата во духот на политичкиот диалог и почитувањето на цивилизираните норми на однесување секогаш се можни. Употребата на сила и бесмислената смрт на недолжни луѓе не води кон никакво решение. Лично сметам дека најпрвин мора да прекинат сите вооружени судири. Напоредно со тоа, промптно треба да продолжи конференцијата за Босна и Херцеговина и да не се заврши, дури не се постигне заеднички договор. Во рамките на Европската заедница и активностите на Обединетите нации. А тоа значи да се активираат и механизмите на КЕПС и Обединетите нации за зачувување на мирот и интегритетот на една независна и меѓународно призната држава. Да се спречат сите нови жртви и да се прекине со сите разурнувачки акции. Лично не можам да замислам дека треба да се разурнува било што во Сараево, во прекрасниот град во кој живеат заедно три народи, во Мостар, во било кој друг град на Босна и Херцеговина. На граѓаните на Босна и Херцеговина да им се врати мирот и човечкото достоинство. Тие имаат неприкосновено право на тоа. Босна и Херцеговина може да се брани, но тоа може да се стори само со разум и исклучиво со демократски средства. Сето друго е авантура која ќе има несогледиви последици.